Nema pregovori ако нама се се најдат идентитетските кодови. Дали најавата на министерот Димитров го навестува исходот од преговорите со Грција, зошто и кој посакува исчезнување на македонскиот јазик од европските лингвистички мапи? Сите преговори за името се беспредметни. Лично ако ме прашувате мене, мислам дека воопшто не звучи страшно ниту Горна, ниту Нова Македонија. И новата генерација на пишаниот збор го јакне деценискиот бедем за обстојување на државата. Ако имаме лошо образование, имаме многу неинформиран народ, неинформиран народ кој бира неспособни политичари. Што говорат за идентитетските пакети писателите кои со резерви гледаат на исходот од преговорите меѓу Заев и Ципрас и за законот за употреба на јазиците? Сега не е моментот кај што треба да се занимаваме со прокоцканите шанси, туку да гледаме како сето тоа може да се исправи. И за неажурноста на судството. Судството, судовите апсолутно мора да функционираат како независни органи. Спорот за името и законот за употреба на јазиците се двете најактуелни теми деновиве во домашната и меѓународната јавност. За македонско-грчките разлики, постои стравување дека со евентуален компромис би можел да биде ставен под знак прашање македонскиот идентитет. Но ставот на владата е дека нема да прифати име кое би го загрозил идентитетот. Во однос на употребата на албанскиот јазик на целата територија на земјата, постојат размислувања дека со примената на овој закон, со текот на времето, македонскиот јазик ќе го изгуби своето значење. Живописот на македонскиот јазик е автентична битка за него самоодржување. По 7 децении пишан збор, македонската современа книжевност не се само очите на Ацо Шопов, печалбарите на Абаджиев, книгите на Славко Јаневски, Владо Малевски, и да не ги редиме сите корифеи на македонската книжевност, чиј втемелувач е Блаже Коневски, кој рекол, јазикот е нашата најкомплетна татковина. Кој може и посакува македонскиот јазик да исчезне? Тешко дека некој може да ги урне темелите на македонскиот јазик и неговите 27 диалекти. И по 70 години книжевна реч. На сцена е нова генерација писатели. Тие се пишувачите што го јакнат бедемот и на македонскиот правоговор. Тие се наследници на Анте Поповски, Стале Попов, Владо Малевски, Коле Чашуле и други истакнати македонски писатели. Игор Станојовски е македонски лингвист и романсиер, роден е во Копенхаген, дипломирал во Скопје на катедрата за македонски јазик со обшта и компаративна книжевност. Работел на университетите во Лавов, Катовици и Брн, докторирал во Полска во 2009 година. Од 2014 година е доцент на филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Автор е на романите «Гаргара», «Првиот университетски ден на мојата кирка» и «Дисомни». Вториот мој соговорник е Петар Андоновски, писател, автор на книгите «Ментален простор», «Очи со боја на чеби», «Телото во кое треба да се живее». За романот «Телото во кое треба да се живее» доби награда «Роман на годината» од Утренски вестник. Фросина Пармаковска заедно со Андоновски, Станојовски и писателот Гроздановски се дел од новата генерација на македонски писатели и поети, кои ги натераа читателите повторно да уживаат во убавините на македонскиот роман. Пармаковска дипломирала на филолошкиот факултет, на катедрата по обшта и компаративна книжевност, а магистрирала на Институтот за македонска литература на тема «Варијации на магичниот реализам» во светскиот и македонски роман. Во 2013 година го објави првиот роман, пишувајќи ги «Изгубените топки». Нејзиниот втор роман, «Вишновата хроника», влезе во финалето за наградата «Роман на годината» на Утрински вестник. «Одбројување» е нејзиниот трет роман. За писателот Живко Гроздановски, кој исто така спаѓа во групата на млади и перспективни писатели, критичарите предвидуваат дека со неговиот стил на пишување му престои светла иднина како писател. Отпечатоци врз Коцки мраз, Куфер за тројца, За живот на едно дрво се дел од неговиот писателски опус. Господин Андоновски, ви благодарам за издвоеното време за разговор и ваше гостување во Фактор магазин. Вие во 2015 година ја добивте наградата Роман на годината за книгата «Телото во кое треба да се живе». Во една прилика академик Старова за вас ќе каже дека сте автор кој суверено настапува на македонската книжевна сцена. Дали овој императив за вас
е доволна провокација, затворење. Наградата Рома на годината го доби 2016 за 2015 година, а конкретно ова од Луан Старова е уствари од целово образложение од комисијата за која доделува уствари, која одлучува за победникот на наградата Рома на годината, на која председател беше Луан Старова, така да сите се подписници на ова образложение, значи не е само академик Луан Старова. Наградата представуваше огромна обврска, првенствено затоа што ја бев прв од мојата генерација автори родени 80-та која доби ова најпрестижна награда. После Гоце Смилевски кој ја имаше добиено за разговор со Спиноза некаде 2003, ако не се лажам, на 28 години, јас бев втор добитник која имаше добиено наградава на 29 години. Тоа представуваше пред се огромна одговорност, но и огромна чест. Што се однесува конкретно до... Како беше понатака прашање? Откаде ги црпите идеите за творење? Идеите се насекаде околу нас. Кога го напишав првиот роман, многу сакав да се анализирам, зашто тоа така сум го напишал, а не поинаку. Имаше една сцена каде што протагонистите се сретнуваат во една капела и не ми беше јасно зошто токму и како сум одлучил да се сретна токму на погреб во капела. И анализирајќи се себе си, дојдов до едно сознание, т.е. до нешто што го имав заборавено, но тоа сигурно некаде во подсвеста длабоко било, на првиот погреб, на првиот мртовец кој сум го видел некаде на 10-11 години, се сеќавам дека кога влегов во капелата, првото нешто што ми го одвлече вниманието беа неговите чевли. И тогаш решив да престанам да се анализирам себе си, просто од страв дека не знам кај се можам да навлезам. Така да, се што пишуваме, ништо не е случајно, се си има некаква си позадина. И сите теми што ги бираме, заправо не знам колку ние нив ги бираме или колку темите нас не бираат. Може дури од ова интервју, од некој најмал, не знам, мој или ваш гест, да произлезе некоја приказна, тоа никош не се знае. Значи, приказните се секогаш тука, меѓу нас. Господин Становиевски, ви благодарам за издвоеното време. Во вашиот последен роман, Дисомни, еден од промоторите на овој роман, вели, вакво нешто досега не видела македонската литература. Добро, тоа мислам дека се мисли тука на комплексноста на Дисомни. Мислам дека тоа е сижејно еден од најкомплексните романи што воопшто се случиле во македонската книжевност. Освен тоа и жанровски, представува некоја иновација, не само Дисомни, туку и предходните два мои романи, што тоа што се најблизу до жанрот трилер, иако не може чисто да се определат како трилери, веројатно тука се мисли во таа изјава дека ваков роман не видела македонската книжевност до сега, веројатно се мисли на таа сижејна комплексност, јас би рекол. Фросина Пармаковска, млада писателка, вие во една прилика имате изјавено, понекогаш треба сами да си ги создадеме шансите. Дали прокоцкавме многу години за да профитираме на одредени можности? Конкретниот пример се однесува на точно на мојот последен роман, кој што во група со уште неколку романи беа целосно одбиени од Министерството за култура. Значи, сите романи со кои што конкурираше или беа одбиени се однесува точно на тоа. Тоа се случи пред една година. И доколку во овој случај, доколку не си ги создадете сами шансите, може да остане романот во фиока, што е нели најжалосно нешто што може да се случи на една книга. И во таа смисла е кажано дека може би треба малку повеќе да се потрудиме за да нештата да се реализираат. Конкретно беше за овој случај кажано. Конкретно се однесува на романот Одбројување. Дали тоа ви создава гнев? Револт, незадоволство. Да, ни создаде многу, ни создаде на сите и не беше... Беше гнев во секој случај, меѓутоа повеќе беше некој чувство како обесправеност. Грозданovski, вие припаѓате на група на млади
писатели, критичарите ви предвидуваат светла иднина со вашиот стил на пишување. До сега имате издадено 3 книги. Првата е «Отпечатоци врз Коцки мраз», «Куфер за тројца», «За животот на едно дрво». Конкретно еве за «Куфер за тројца» и «За животот на едно дрво», инспирацијата ја добив од обкружувањето. Имав намера да напишам една таква ангажирана книга, поточно така ми дојде. И буквално тоа е на сатира на општеството и на случувањата во тоа време, посебно. Најчесто во книгите ги анализирате обштествените случувања. Како ви изгледа состојбите на обштествено-политички план во земјата? Вие бевте еден од оние најгласните кои протестираше заедно со Шарената револуција. Дури постојано извикувавте дека е потребна одговорност. Во тоа време, значи, кога идев на протестиве, дури и од денешна дистанца, повторно би идел на тие протести, повторно би дал подршка на Шарената револуција. Првата работа заради која, значи, бев дел од тоа е затоа што сметав дека конечно треба да има некаква обштествена, односно политичка одговорност. И втората причина беше слободата. На мене и како човек, и како писател, слободата ми е особено важна, но она... Ете, значи, сега помина колку време од како повеќе претходната власт не е на власт, за жал се уште нема политичка одговорност за направениот криминал што беше од претходно. Кога ќе дојде до мигот, оние што треба да одговарат за направениот криминал, а мислам се разбира на политичареве од претходната власт, само тогаш можеме да кажеме дека ние како општество сме станале зрели. Како ви изгледа состојбата 6 месеци по промената на власта? Се уште е рано да се дава некаква конкретна дефиниција, но со сигурност можам да кажам дека многу послободно од претходно. Вие во една прилика имате изјавено македонскиот писател има многу по-сериозна задача во споредба со писателите од другите земји. На што алудирате тука? Тука мислев на тоа дека македонската читателска публика е премалубројна за да може писателот едноставно да се бори да освои дел од таа читателска публика. Додека во повеќето странски земји има доволно читатели, па писателот треба да се бори едноставно да освои дел од таа читателска публика. Во Македонија работата е поинаку. Македонскиот писател не треба да се бори само да ја освои таа постоечката читателска публика, туку и да создава нови читатели. Доколку би пишувале нов роман, во кој жар би ја сместиле, би пишувале роман во контекст на актуалните политичко-обштествени состојби во земјата? Во Македонија. Во Македонија. И па веројатно тоа би требало да биде и нешто слично на Дисомнии, затоа што Дисомнии е роман што е посветен на обоената револуција што се случи во Украина во 2013-та и 2014-та година. Значи тоа е пред се основниот дел од темата. И со оглед на тоа што и во Украина се случи обоена револуција 2013-та и 2014-та и во Македонија се случуваше веднаш потоа се случуваше до денес, до минатата година се случуваше обоена револуција, веројатно би одел по истиот пат како со Дисомнии. Дали ние во изминатиот период прокоцкавме многу шанси? Како држава говорам, во ситуација во која постојано сами со себе се занимававме, не гледајќи надвор од дворот. Прокоцкани се секако многу шанси, затоа сме моментално тука кај што сме. Македонија е многу мала и многу изолирана држава, но мислам дека сега не е моментот кај што треба да се занимаваме со прокоцканите шанси, туку да гледаме како сето тоа може да се исправи. Господин Гроздановски, во една од вашите книги не штедите сеопштата сапонизација, тривиализација, малограѓанштина, глупавоста.
плашливоста на обичниот граѓанин. Дали граѓаните се лесно подложни на манипулација? Да, би рекол, едноставно, со најпрости зборови кажано. Тоа е, за жал, така. Затоа што тоа најмногу, значи таа забелешка за тривиализацијата и сапонизацијата, произлегува од Куфер за тројца, од првата новела таму, ќе те сакам за секогаш, каде што опишано општеството и баш тој, таа заглибаност, тој кал на малограѓанството и на манипулативноста на луѓето. Друга поента е тоа што во Куфер за тројца една од главните поенти е битноста на образованието. Значи, и тоа може би една од главните пораки на Куфер за тројца, за тоа колку, кога имаме лошо образование, имаме многу неинформиран народ, неинформиран народ кој бира неспособни политичари, неспособните политичари повторно го пропастуваат образованието и така се вртиме во една несретна спирала. Овој период две теми се многу актуелни. Тоа е едната, законот за унапредување на јазиците, и втората е, кој долго време тлее во Македонија, е проблемот кој Грција го има со уставното име на нашата земја. Сега ве прашувам прво како писател. Има ли простор и зошто се заплашува народот дека со евентуалната употреба на албанскиот јазик ќе се загрози македонскиот? Дали има некакво, дали воопшто има потреба од стравување? Имајќи во предвид дека ние сме мултиетничко, мултиконфесионално општество. Значи, јас бев од оние што ги поддржаа трите професорки кои беа најгласни во ова, значи ги поддржав на социјалните мрежи. Сметам дека овој закон е првенствено неуставен, зборам значи конкретно за законот за употреба на јазиците, односно на албанскиот јазик. Второ, сметам дека е премногу избрзан. За се донесе еден таков закон, пред се треба да се консултира стручната јавност, колку што ми е познато, тоа го нема направено никој од власта. Не сметам дека не знам колку ќе биде загрозен македонскиот јазик, но она што мене, особено како писател, не ми се допаѓа тоа што до сега ниту една власт не покажа грижа за македонскиот јазик. Минатата година, например, односто бев на писателска резиденција во Босна и од писателот кој ја водеше книжевната вечер заедно со мене, дознав дека уствари во Босна не постои преведувач од македонски на босански, сега поново, нели, како што се нарекува јазикот. Тоа се значи најосновните примери. Потоа бев на резиденција во Црна Гора, истиот проблем го имаше. Дури требаше да подпишам договор со еден издавач за да ми излезе романот во Црна Гора, излезе дека уствари нема преведувачи, дека ќе мора да барат или во Србија или во Хрватска за го преведат на јазикот. Така да сметам дека во тој поглед е многу важно да почнеме да вложуваме, дека конечно треба ја сватиме важноста на македонскиот јазик. Самата официализација на албанскиот јазик веднаш го загрозува, по автоматизам го загрозува статусот на македонскиот јазик, затоа што според мене воопшто не е исто да се биде единствен официјален јазик на во Македонија, така како што е сега македонскиот, и во блиска иднина евентуално да биде еден од официјалните јазици. Значи, единствен официјален јазик и еден од официјалните јазици, тоа не е иста работа. Така што јас воопшто не го поддржувам законот за, така како што го викаат, законот за употреба на јазиците. Така, може би еуфемистички се вика, всушност се работи за воведување двојазичност. Може би не требаше да се случи тој закон, начинот на кој што се донесе, неговото спроведување, некако сите не затекна би можела да речам, затоа што беше игнорирана пошироката јавност. Првенствено беа игнорирани експертите кои што сами доброволно се јавија со своји мислења и анализи.
Моето мислење е тоа дека беше некако донесен нетранспарентно, а транспарентноста беше една од основните вредности за кои што еве се боревме сите кои што сакавме промени. Зошто се дига толкава фама? Има ли воопшто потреба да стравуваме од употреба на јазиците? Нели велат дека познавањето јазици е богатство? Така, погледнете, сметам дека ние како друштво сме поприлично параноични, така да може би во некој поглед е претеран тој стравот од туѓото, од непознатото под наводници, но исто така сметам дека на тој начин со тоа, со воведување на овој закон уште повеќе ќе се отуѓиме едни од други. Факт е дека младите генерации албанци се помалку го зборуваат македонскиот јазик. Исто така факт е дека и многу од македонците нема да сакаат да го учат албанскиот јазик. Така да мислам дека ќе се доведеме до ситуација каде што ќе мораме меѓу себе да разговараме на англиски, не знам кој друг јазик. Дали вие би учеле албански јазик? Лично јас не би имала против. Доколку го дозволува тоа моето време. Мене објективно најмногу ми пречи, еве да речо, е тоа што предвидува употреба, злоупотреба би рекол, на многу финансиски средства. Конкретно на прашањето дали употребата на еден јазик ќе го загрози другиот јазик, тоа нема логика, не е точно. Меѓутоа, со закон, со проблем, законот, веројатно има други недостатоци, како што го спомнав за финансискиот аспект на законот, со кој што во овој обштествен контекст, каде што имаме многу голема сиромашта и многу други проблеми кои што бараат и финансиска поддршка за подобрување на условите на живот на луѓето, се чини многу неприродно. Спорот со Грција околу разликите за името, за многу мина надминувањето на овој проблем, ќе ги отвори вратите на земјата кон НАТО и Европската Унија. Кој зошто се плаши од компромиси? Дали постои реална опасност од загрозување на националниот, јазичен, културен идентитет? Лично сметам дека више е крајно време да се реши овој проблем, со тоа што стапките нели ги направиме ние. И лично ако ме прашувате мене, мислам дека воопшто не звучи страшно ниту Горна, ниту Нова Македонија. Не знам од каде таа параноја и тој страв дека со тоа ќе изгубиме се што имаме. Факт е дека ние сме тие што треба да ги направиме отстапките. Ние сме тие што со отстапките ќе направиме. Ќе добиеме нешто. На грците им е се едно дали ние ќе прифатиме или не, во однос на нив. Освен што ќе имате еден решен спор, ништо друго нема се промени. Не верувам дека со тоа ќе изгубиме јазик, идентитет или не знам веќе што. Туку мислам дека со тоа можеме само уште повеќе да идеме напред, односно кон целта, ако целта ни е нели Европската Унија и НАТО. И сметам дека, односно мислам дека годинава тоа ќе се реши и се надевам и посакувам така да биде. Вие го употребувате зборот компромис, затоа јас, мене тоа ми се поврзува со една анекдота што имам слушнато додека работев во Полска. Според таа анекдота, мажот вели, жена ми сакаше да одиме на море во Египет, јас сакав да одиме на планина, на зимување, и направивме компромис. Ќе одиме во Египет на море, ама мене ми е дозволено да си ги носам скиите. Ете, такви се тие компромиси, кои, таков е, например, тој компромис во наводници, да речеме, со Грција, каде што ние треба да отстапиме со се, а Грција не треба да отстапи со ништо, да речеме. Нам ќе ни биде дозволено да си ги носиме скиите. Дали за вас би било компромис промена на името и влез во НАТО и Европската Унија? Јас мислам дека би било добро ние да организираме прво референдум дали
граѓаните на Република Македонија воопшто сакаат ние да влеземе во НАТО. Јас, например, не сакам да влеземе во НАТО. Затоа што го сметам за едноставно за антируски воен сојуз и ми не гледам причина зашто би влегувале таму. Откако ќе се одржи, да речеме, хипотетички тој референдум што нема да се одржи за влез во НАТО или против влез во НАТО, што ако таму, да речеме, граѓаните се изјаснат против влез, тогаш сите преговори за името се беспредметни. Зошто преговараме ние за името, ако... Ама добро е, да речеме, дека главните политички партии се за влез во НАТО, меѓутоа никако под услов на промена на името. Мојот став е дека на Македонија треба да оди напред, значи сите се радуваме на тој нели можен влез во Европска унија, секако со некакво решение што би било достоинствено и прифатливо. И тука повторно би потенцирала дека јасно ми е дека мене тие преговори се водат тајно и се затоа, меѓутоа кога ќе дојде до еве до некоја можна варијанта или можни 2, 3 па и 4 дека треба да се излезе во јавноста и треба нели да има референдум затоа што сепак не е тоа решавањето на името ниту ексклузивно право на министерот за надворешни работи ниту на премиерот тоа истинска книжевност границите се само формалност која што треба да се помине во случај човек да го носи пасошот, секако. Луѓето се поврзуваат и покрај границите, и покрај националностите. Постои едно убава изрека која што вели сите нации се халуцинации. Тоа е малку и храбра изрека, меѓутоа и тоа оди во насока на она моје верување дека кога се работи за воспоставување со работка на најсуштинско ниво во полето на уметноста, тогаш луѓето се поврзуваат, а националноста е само причина да се поврзат луѓето и да се ја споделат различноста. Откако се распушти Советот за реформи, сега се формира ново тело за спроведување на стратегијата за реформи во правосудството, на чие чело сега ќе стои премиерот на владата на Република Македонија, како и председателите на судовите, на основниот, на апелациониот, на кривичниот, како и председателот на јавното обвинителство и специјалната јавна обвинителка. Мој соговорник во ова издание на Фактор магазин е судијата од Основниот суд Скопје 2. Добро вечер за Андреј Димовски. Вие важите за еден од судиите од помладата генерација. Својата кариера ја започнувате во Министерството за финансии во мандат на двајца поранешни министри, Трајко Славевски и Зоран Ставревски. Потоа се префрлате во Генералниот секретаријат на владата на Република Македонија во време кога генерален секретар беше Божиновски. Владењето на ВМРО е оценето како време во кое судството беше постојано под капата на власта, на извршната власт. Се отвори она афера прислушкување во кој се начна називот на Сваровски суди. Кој е принципот да се стигне до судија? Дали блискоста со одредена политичка гарнитура? Најпрво благодарам за поканата. Поздрав до сите ваши гледачи. Што се однесува до вашата констатација за владењето на една гарнитура, јас би го започнал денешниот разговор со резултатите од едно истражување спроведено од меѓународен експерт, конкретно во врска со владењето на една политичка гарнитура, односно една политичка партија во еден систем. Резултатот од тоа истражување покажа дека независноста на судството и на судиите како активни чинители во правосудниот систем е детерминирана токму од должината на трењето на мандатот на една политичка елита, односно една политичка гарнитура. Што тоа значи? Колку една политичка гарнитура полго останува на власт, тоа повеќе има интерес таа гарнитура да овозможи или да спроведе систем во кој што судиите и судството ќе бидат доведени во состојба на
зависност, односно во таков случај апсолутно се ограничува судската независност, нешто што е неспојливо со основните и темелни вредности на секое демократско општество. Во насока на остварување на оваа вредност, во насока на остварување на оваа цел, судството, судовите апсолутно мора да функционираат како независни органи, без било какво влијание и мешање од особено од извршната власт. Во таа смисла, предпоставувам дека прашањето се однесува дали судиите биле во состојба на починетост при услови кога една политичка гарнитура била полго време на власт. Моето размислување е дека која гарнитура и да била на власт, која политичка опција да била на власт, во случај кога не постои активна политичка борба заснована на борба, заснована или реализирана како борба на идеи, во тие услови судската независност се става на познак прашање. Не ми одговоривте на прашањето што беше одлучувачко преку Министерството за финансии да дојдете во генералниот секретар на владата на Република Македонија, а потоа и да станете и судија. Моето искуство не почнува со искуството или работниот стаж во Министерството за финансии, почнува во адвокатска канцеларија најпрво, па продолжува во основниот суд Скопје 1, па дури потоа мојата условна кариера продолжува низ Министерството за финансии и Генералниот секретаријат. Не постои знак на еднаквост или равенство помеѓу моето професионално работење во Генералниот секретаријат, каде што работев исклучиво правни материи, каде што бев одговорен за сериозни процеси во спроведување на постапките за денационализација и за правните работи, односно имато правните работи во кои што владата беше инволвирана. Значи, не постои знак на равенство. Сметам дека мојот професионален бекграунд ми обезбеди добра подлога за при оценувањето од судскиот совет на мојата апликација таа да биде прифатена, позитивно оценета и да бидам избран за судија. Господин Димовски, со обелоденувањето на аферата прислушкување, сиот фокус беше насочен кон кривичниот суд. При тоа се занемарија состојбите во судовите во двојка и во останатите. Постојано се иде таа забелешка дека судовите се неажурни. За што се работи? Каде ја гледате вината? Не би се согласил со констатацијата дека станува збор за неажурност на граѓанските судови. Само ќе наведам неколку основни податоци за судскиот систем во Република Словенија, која што по број на жители е многу слична со Република Македонија. Статистиката вели дека конкретно податоците се однесуваат за 2016 година. Статистиката вели дека на крајот на 2016 година во Република Македонија останале нерешени 123.205 предмети, а биле решени во истата година 502.083 предмети. Односот помеѓу решени и нерешени предмети за 2016 година е 4:1. Тоа значи за секој 4 решени предмети останал еден нерешен. За споредба, во Република Словенија, за истиот период од 2016 година, само едно мало подсетување за вашите гледачи, во Република Македонија постојат 27 основни судови, за разлика од Република Словенија, каде што постојат 55 основни и окружни судови. Па податоците за 2016 во Република Словенија се следните. Вкупно нерешени предмети на крајот на годината 88.467 предмети. Вкупно решени 136.380 предмети. Односот помеѓу решени и нерешени предмети е 1:5:1. Тоа значи условно за секој 1:5 решени предмети останал еден нерешен предмет. Споредено со податоците за 2016 за Република Македонија произлегува дека македонските судови биле ажурни судови. Апсолутно. Споредбата мислам дека е добар пример на споредба со земја членка на Европска Унија, која што апсолутно има исто така приоритет да обезбеди фер, независно судство, судски постапки кои што ќе завршат во разумен рок, така што не сметам дека постои неажурност на судовите.
Од друга страна, за граѓанските постапки постојат објективни причини кои што доведуваат до долго трајање на самата постапка. Едни од причините може да ги наведам сложеноста, обемноста на материјата што е уфатена во судските предмети, бројот на странки, конкретно бројот на тужители или на тужени странки, објективните случувања во самата постапка, например, смртна странка, што произведува преки на постапка, па таа постапка останува во преки, додека не се создадат услови за нејзино продолжување, што ултимативно доведува до долго трајање на процесот. Секој предмет се цени индивидуално, секоја постапка е индивидуална. Констатацијата не може да се однесува за сите предмети, апсолутно за целосуство дека е неажурно. Може и да се согласиме дека сите судии не смееме да ги ставаме во ист кош, меѓутоа извештаите на Европската комисија постојано ја нотира во изминатиот период партиската положба на и неефикасноста на судството и нивната мешаност или поврзаност со извршната власт. Како може да добиеме независно судство без, а при тоа да се ослободиме од политичките стеги? Повторно, моето мислење, моето одговор на прашање било дека станува збор може би за индивидуални изолирани случаи. Јас лично не познавам суди, колеги кои што се партиски активни, кои што се политички активни и кои што во подредена ситуација действувале по одредено влијание. Сепак станува збор за индивидуални случаи, доколку такви постојат, јас не располагам со такви сознанија, меѓутоа доколку постојат, навистина, тогаш може би да зборуваме за одредено влијание на политиката врз судството. Инаку за споредба за вашите гледачи, јас би го споменал примерот со САД, каде што политиката има улога во судскиот систем, особено при назначувањето на судии во федералните судови. Меѓутоа, влијанието на политиката завршува таму. Веднаш по назначување на судиите, буквално помеѓу партијата која што во тој момент е на власт и онаа која што е опозиција, постои неформален договор на hands off policy. Тоа значи дека судството понатаму треба да се остави да функционира. И тие суди што се избрани со одредена подршка на политичката елита во тој момент, продолжуваат да функционираат како професионалци. Господине Димовски, деноме голема врева дигна формирањето на новото тело за спроведување на стратегијата за реформи во правосудството, на чие чело ќе биде премиерот Зоран Заев, како и председателите на судовите и јавниот обвинител, како и специјалната јавна обвинителка. Можеме ли да говориме за независно судство во кое начело на реформите, спроведувањето на реформите, главниот збор ќе го има премиерот на владата? Колку што ми е познато од информациите кои што ви добиваме преку медиумите, членовите на новото тело за реформи во правосудството ќе бидат членови по функција, односно суди, обвинители, активни чинители во судскиот систем кои што се начело на најодговорните институции во правосудниот систем на Република Македонија. Моје мислење е дека токму тие луѓе најдобро и највеќе најдламински ги познаваат проблемите во судскиот систем и ќе може да дадат активен придонес во детектирање на слабостите и нивно надминување. Впрочем, во стратегијата за реформа на правосудството за период 2017-2022 година се поставени конкретни приоритети во кои точно се вклучени и представници на правосудниот систем на Република Македонија. Тоа што председателот на владата членува во ова тело или председава или ќе биде одговорен на ова тело за реформи во правосудството, предпоставувам дека е од причина на зголемување на одговорност или преземање на одговорност со страна на извршната власт за ветените реформи во правосудството. Сметам дека целта или намената заради која што е формирано ова тело е токму таа да ги детектира слабостите, пропустите, недоследностите во спроведување на одредени закони, недоследностите на самите закони, да продуцира одредени решенија и потоа да го препушти судскиот систем буквално да функционира самостојно. Во
ова советот тело за реформи во судството се и председателите на Врховниот и председателот на судскиот совет Караджовски и Вангеловски, за кои имаше големи забелешки и критики адресирани околу нивната работа. Како сега овие двајца, председателот на судскиот совет и на Врховниот суд, ќе може да носат одлуки базирани на независност, професионалност? Јас предлагам да го сочекаме формирањето во целост на ова тело за реформи во правосудството, да почекаме кој се ќе биде назначен како член на ова тело. Колку што разбрав од информациите низ медиумите, членовите ќе имаат советодавна улога, не може да имаат одлучувачка улога, а во однос на забелешките дека делот членовите на ова тело во изминатиот период може би се јавиле како кочничери, навистина не би можел да коментирам. Моето мислење е дека сепак станува збор за челни луѓе на најодговорните институции во правосудството, кои што најдобро можат да ги детектираат проблемите и да дадат свој придонес во нивно надминување и во спроведување на стратегијата за реформи на правосудството. Деновиве содржа прва средба помеѓу јавниот обвинител и специјалната јавна обвинителка. Се најавува инкорпорирање на специјалното јавно обвинителство како дел од постојното обвинителство. Инкорпорирањето на специјалното јавно обвинителство во редовното обвинителство е предвидено со законот со кој што беше формирано специјалното јавно обвинителство, кој што беше донесен и објавен во Службен вестник во септември 2015 година. Токму во овој закон се предвидува одредба, обврска да после завршување со истрагите, после завршување со гонењето за кое што е формирано специјалното јавно обвинителство, тоа да продолжи како дел од постоечкото јавно обвинителство. Моја предпоставка е дека специјалното јавно обвинителство би продолжило како дел или во состав на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал. Со тоа што во неговата надлежност или во неговиот делокруг на работа би спаѓало истраги и гонење на кривични дела за корупција од висок профил. Не гледам ништо спорно, сметам дека решението во законот е добро и дека специјалното јавно обвинителство би требало да проложи како дел од основното јавно обвинителство со специјализација за овој вид на кривични дела за корупција од висок профил. Господине Димовски, вие сте еден од 14 кандидати за нов председател на апелациониот суд. Дали младоста ќе биде предност ваша или може би хендикеп, што имате многу помалку искуство од останатите кандидати? Прашањето е доста интересно. Веднаш ќе ви го дадам мојот одговор. Младоста апсолутно не е хендикеп. Младоста е карактеристика на луѓе кои што се пред се ентузијасти, пред се имаат огромен елан за работа, имаат желба за докажување и во оваа насока сметам дека овие квалитети, овие мои особини ќе ги вградам доколку ми биде дадена можност да раководам со една од најреномираните институции во правосудниот систем на Република Македонија. Што се однесува до моето искуство, сепак станува збор за период од 12 години после дипломирањето, активна работа во доста етаблирани професионални институции, министерства, судови во Република Македонија, така што сметам дека поседувам како искуство, така и лични квалитети кои што би овозможиле активно и квалитетно да се раководи со институција како Апелациониот суд Скопје. Господине Димовски, ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам и на вас. Почитувани гледачи, дојдовме и до крајот и на ова издание на Фактор Магазин. Пред нас е нова работна недела. Од мене довидување и се гледаме повторно за 7 дена. Пријатна вечер.